Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Дали треба да влеземе во Европска Унија? Треба. Треба. Зошто да не? И ќе ни се подобри животни стандарди, се. И како да не влеземе? Да, да, тоа е точно. А и ќе влеземе за кратко. Ако беа ВМРОвците на власт, сметај, уште 20 години уназад ќе бевме. За во Европа да влезиме? Да. Јас си велам, заслужуваме. Са полека, полека, не може наеднаш, ама, значи, наеднаш не може се тоа, знаеш, се има малце пречки некои, ете, со соседов, па ќе видиме што ќе биде со таа ситуација, значи. А кажете ми, мислите ли дека сме ги исполниле сите услови за да влеземе? Не е сето исполнето за да се влезе наеднаш, не може да се исполни тоа, да се влезе наеднаш. Што мислите дека треба да се исполни, на што треба најмногу да се работи? Ама сега еве зошто се работи. Сега се работи за случајот што се види што ќе би со случајов со овие. Со Бугарија што ќе би со случајот што ќе испадни работава. Сега еве маата да биде нешто, ама ќе видиме сега кога ќе се сретнат двајцава заедно, па што ќе решат. Ќе видиме, па натаки ново ќе биде што ќе биде. А мислите дека би се подобрил животот ако влеземе? Па нормално дека ќе се подобри. Што ќе се подобри? Па ќе се подобри, многу работи ќе се подобрат, штом во Европа се оди, се знае дека ќе се подобри, многу работи ќе се подобрат. Штом се оди во Европа. Европа, сето се состои Европа, свето се состои сите да влезат во Европа, да ќе биде друго, нема да биде вака скроз исто како што е сега, значи. Заслужуваме. Затоа што веќе сме ние и во Европа. Али официјално треба да се реши во најбрзо време да почнат преговориве и да влеземе. Нема да ни пречи никој, ни Бугарите нема да ни пречат. А мислите дека сме ги исполниле ние како држава сите услови за тоа? Може би не потполно, али негде одиме на исполнување на. Што би требале да работиме најмногу? Најмногу треба на економијата да работиме и на криминалов, на корупцијава. Да, а кажете ми, со влезот во Европа, што би се подобрило? Со влезот на Европа ќе се подобра многу работи. Ќе дојдат компании да работат кај нас. Сега има, али се малце. Ќе има повеќе откога ќе влеземе во Европа. Луѓето нема да бега во странство, никој, ни Германија, ни западначкиве, никоја западна земја. И ќе си останат тука, ќе работа. Владава треба да посвети внимание и на овие умојве, завршува овде школи, било доктори, било ова, она, ги финансира. Нарочито докторите зема плата, а и специјализира. Тие пари ги дала државата. По мое, дури не ги одработа тие пари, не треба да ги пушти да заминат. Да ги вратат, ако не друго. Да ги врата парите што му дала државата, некој егзистирал за тоа. Народот трпел, му се давало ними од буџетот. Нула. Ние сакаме да бидиме со народите, ама да не сматра како луѓе, а не да не уценува, ако ни даеш ова, те сакаме, ако не, те неќиме. За тоа има од мене. Три збора. Да, секако. Мислите дека сме ги исполниле сите услови? Да, да, да. Се што побара од нас се исполни. Добро, а кажете ми, би се подобрил ли животот доколку влеземе? Па, најверојатно да. А што конкретно мислите дека би се подобрило? Па би се подобрил животниот стандард, безбедносната состојба во Македонија и се. Во сите сфери на живењето.